Секој ден се поскапо и поскапо, без гарантираните цени, законска регулатива и со ниски примања тешко кој може без проблем да го протурка месецот, велат граѓаните. Ценовниот шок за нив никако да заврши. Инфлацијата и според статистичарите минимално зголемена во февруари во однос на јануари годинава. Многу има покачување на многу производи. Инфлацијата ќе оди нагора. Многу е тешко. Тешко е за сиромасите, тешко е. Ми кажуваат продавачите у продавници, да не кажам у кои, сами кажуваат, све расте, све оди нагоре. Па веќе има инфлација на некои производи, пошто стално купувам. Според последните податоци на Заводот за статистика, минатиот месец, споредбено со јануари, инфлацијата се зголемила за 0,4%. И тоа како резултат на зголемувањето на трошоците за транспорт за 1,6%, разновидни стоки и услуги за 0,8%, храна и безалкохолни пијалаци за 0,5%. Мебел, покукнина и одржување на домакинствата, здравје за 0,4%, домување, вода, електрика, газ и други горива, алкохолни пијалаци, тутуни и наркотици за 0,2%. Намалување пак според статистичарите имало само кај цените на облеката, обувките, рекреација, култура, ресторани и хотели. Споредбено со февруари минатата година, инфлацијата изнесува 3%. По укинувањето на мерката гарантирана цена на крајот на минатиот месец, во дел од маркетите може да се забележи веќе покачување на цените кај одредени производи. Според надлежните нема основа за зголемување, бидејќи цените велат на суровините на светските берзи паѓаат. Не очекуваат укинувањето на мерката гарантирана цена да влијае на инфлацијата. Сите суровини на сите берзи се намалени. Тоа значи дека реално нема потреба на зголемување на цените. Во меѓувреме, Законот за нефер трговски практики, кој е во собраниска процедура и треба да стави крај на нелојалната конкуренција, а со тоа да дојде и до намалување на цените на производите, се очекува следната недела да се најде на пленарна седница. Министерството за економија веќе ја спреми и првичната верзија на листата со 2632 производи, која ќе служи како правилник откако законот ќе се донесе и стапи на сила, а овие производи ќе имаат ограничена маржа до 10%.